се подготвува терен за регулирање кои сме и на кои места ќе смеат да се летаат дронови, тоа ние беспилотни летала. Во ово информативно издание разговараме со директорот на Агенцијата за цивилно воздухопловство. Кажете ми, кои се, до сега имаме еден час од јавната дебата, кои се предлозите и како ќе се делува по оваа тема? Добар ден. Ми представува задоволство повторно да разговараме за убава тема за воздухопловството. Имено на јавната дебата се пријавија кандидати кои што ги користат леталата беспилотни или така наречените дронови, кои што се за комерцијални цели, за цели за компании и многу низа други активности кои што се поврзани со користење на овој вид на летала. Постои регулатива во Република Македонија која што го регулира овој дел, меѓутоа идејата за јавната дебата е да направиме уредба која што ќе овозможува на индустријата да има по-стрикни правила на игра, кои што ќе овозможат и агенцијата да се осеќа по-комфортно, како и корисниците, бидејќи целта на уредбата ќе биде да се регулираат сите права и обврски на корисниците. Кој ќе може да лета, каков тип на обука треба да поседува, што треба да знае како основни начал во воздухопловството за да може да користи ваков дрон, за да не се нарушуваат некои безбедносни зони околу аеродроми, околу природни патишта и така натака. Колку со ова се нарушува безбедноста, редот и мирот на граѓаните, она приватност, тоа ли е првенствено целта за овакво лицензирање? Значи, не само на индивидуите, него и на објекти кои што се стратешка важност во државата. Значи, не е само тој приватниот дел, но да, постојат зголемен број на пријави во Агенцијата за цивилно воздухопловство за нарушување на приватноста, дали од куќи, дали од станови и така натака. Значи, и оваа дебата е во таа насока да собереме што е можно повеќе информации кои што ќе може да ги имплементираме во регулативата. Така, телевизија Нова ја следи јавната дебата овде во Скопје. Кажете ми, делот оние спортски активности кои што ги летаат, спортските авиони бараат да бидат одделени од ова регулатива, законска регулатива или правилник? Еден коментар околу тоа. Значи, тоа беше коментар од представник на Воздухопловната федерација, значи како членка на ФАЕ, институција која што се занимава на европско ниво во овој дел на спортското летање. Значи, да ги сослушаме предлозите, агенцијата има некои линии преку кои што не може да пройде, бидејќи и ние како регулатор сме дел од институции, од европски и светски институции за воздухопловство, каде што се дадели основните начела и најдобри практики во оваа област.